пред утрото официјално да започне со работни активности, Бојана Арсовска веќе на линија на Телма телевизија. Ќе ја поздравиме оваа млада дама која што интересно е дека ја негува таа педагошка музичка дејност во своето портфолио, а и интересно е дека па за оваа дама освен тоа што на свој рана возраст, можеби 3-4 години, ако не грешам, ќе не поправи, вака ќе не ревидира, од хип-хопот преминува денеска во балетската уметност, па така што таа ќе ни открие многу повеќе за таа нејзина музичка експресија и за нејзината прва официјално се надам дека ова е соработка во градењето на музичката кариера и нејзината инфраструктура, што се вели, да може да најави уште една прва соработка и тоа со ни помалку ни повеќе момците кои што последниве години се прилично актуелни ги најавија своите концерти во мала станица, тоа се Дупер. Бојана на линија на Телма телевизија. Бојана, добро утро. Добро утро. Добро утро. Како си ни утринава? Да ви кажам, одлично, вака ќе избегнеш гужвата, од дома ќе се пушиш, чиста работа. Да, нели? нели? Чиста работа. Што прави новото време, нели? Да, технологијата оди напред. Технологијата оди напред. Честитки уште еднаш ти споминавме и претпоставам дека веќе пристигнуваат нели аплаузот и убавите епитети за тебе секако за Дупер и за оваа нова соработка која што е барем малку на моменти ќе ја видиме и ќе ја слушнеме во продолжение на Телма, а секако дека за скоро ве чекаме со момците и тебе знаеш дека ова е дефинитивно на твоја сцена, Телма телевизија. Меѓутоа интересно е дека секој пат велам луѓе кои што секој пат се бавеле со култура, уметност, танц, едноставно од најмала возраст знаеш дека во нив во ДНК-та лежи нели таа цврста конекција и синергија конкретно поврзана со музиката. За многумина кои што не знаат, започна со хип-хопот, наши пријатели Брейка Лек, таму исто така нели започна некоја твоја исто така поглавје, па потоа продолжа сега во посериозни, да речам, ајде, балетски, ако не грешам, перформанси. И македонската опера и балет ти е исто така уште една, можеби, твоја сцена или уште еден дом каде што периодов го поминаш често. Да, точно. Од минатото наше интервју до сега многу работи се променети, но една работа која што не е променета е дека уште сум студент на факултетот за музичка уметност. Последна година ми е и едва чекам да завршам искрено, за да можам конечно да се посветам на сите други работи пропратно што ги правам во животот. Меѓутоа да, ангажирана сум во Националната опера и балет и музиката ми е дел од животот и многу сум радосна за тоа, бидејќи конкретно овој проект ме направи највозбудена што сум била во сега воопшто за сите случувања што ми се случувале во животот. Некако со нетрпение чекав да се објави песната и да видам како ќе реагира целата јавност што ќе ја слушне. И се радувам дека навистина уживале како што и ние уживавме додека го подготвувавме проектот, бидејќи многу љубов и време посветивме на самата песна и на спотот и на се останато што вклучува. Да, и Бојана, кои се првичните реакции затоа што велиш едва чекавме да го пуштиме во етер, да видиме како ќе реагира јавноста, кои се првичните реакции кои што стигнуваат до вас и уште едно потпрашање со оглед на тоа што претпоставувам дека си ја слушала музиката на Дупер, иако и тие се релативно нов и млад бенд на македонската музичка сцена, верувам како млад артист ти било посебно па и привилегија и доживување да соработуваш со некој чија што музика, не знам, си ја слушала, ти интересирала, си израснала, те променила можеби. А е секогаш актуелна. Да. Јас, моето патешествие со Дупер фактички започна со тоа што во 2018-19 година, не знам која точно, ја пуштија Не сум твој тип. И јас бев со мојата најдобра другарка на патување и ние снимивме мини кавер на нивната песна. Мислам дека тоа време сите снимија нешто слично, бидејќи ние тука во Утринска имавме некоја мини верзија на нивниот спот. Ама во секој случај беше едно освежување на македонската сцена. Дефинитивно, да, дефинитивно. И некако што тогаш ми тлееше таа желба, викам, да сакам со Дупер песна. И пред неколку години кога им пишав за соработка, прво настана моите солистички песни и оваа исто така беше наменето да биде само моја песна, но некако убаво ни тргна. Кој ја даде идејата за да биде соработка баш за оваа? Дали можеби момците од Дупер или ти некако инсистираше? Па некако спонтано испадна, да ви кажам, не се не сеќавам точно како одеше целата работа, но
Дупер, односно Борис од Дупер е најчесто тој што ги дава идеите за соработките и за песните, така што веројатно била негова идеја, ние само сме потврдиле дека е супер идеја. Прекрасно, и мора да признаеме дека самата естетика, префинетост, видеото е вистина добро режисерски одработено, па затоа ќе го поздравиме целиот тим кој што стоеше за реализација. Црно-белиот цвет некој пат знае да направи поинаква нели уметничка нишка и само толку сака некој пат да гледа црно-бели или да речеме вакви креации. Така што еве оставам да споделиш. Минатата песна беше боја и сега да не биде многу боја, мора нека биде црно-бел цвет. Да, веројатно и добро си ги потикнала момците од Дупер да го најдат во себе оној момент за танц. Затоа што тебе не ти е тоа нешто што е непознато. Да. Но беше ли предизвик за нив да научат да играат, да танцуваат? Искрено, за многу работи, тие се оние кои што мене ми даваат поттик да излезам од комфорт зоната и да напредувам, и бидејќи имаат повеќе искуство изминато, ми даваат совети за се како да направам, како да постапам, иако ми оставаат простор јас сама да донесувам одлуки. Значи, они ќе ме советуваат, па јас сум таа што нели собирам од сите страни информации, ја правам одлуката конечно. А за оваа работа, изненадно, нивна беше идејата да се танцува во спотот. Јас сега прво малку се двоумев, викам, дали сте сигурни? Но потоа ние многу се вложивме во проектот и работевме со Илче, имавме проби 2 недели, ако ви се верува, ја вежбавме кореографијата и немам лош збор да кажам за него, стварно беше многу посветен партнер. Мора да признаеме со оглед на дека... И добро се покажал, еве гледаме од видеото. Го познаваме и Илче вака дали добро или деловно да кажеме. И мислам дека Илче е малку може поинтровертен тип од што можеби сме го забележале, тоа сам јавно знае да го каже, ама добро што си успеала некако да го изведеш од зоната на комфорт, еве, токму Илчо. Да. Добро функционираат изгледа заедно нашите енергии, па ете се направи ваков проект. Да, би сакал да го поздравиме и младиот режисер со кој што соработувавте, бидејќи се гледа тоа да речеме веднаш професионално око кога се прават вакви кадрирања за еве во случајот и песната 4. Да, па во однос на видеото ние сакавме да одбереме некој режисер или снимател што има малку филмско око и уметничка жичка, за да може да го направи спотот баш така филмски, како што ние сакавме да има приказна. Бојан Василев, кој што го работеше конкретно на овој спот, он има долго искуство изад себе, иако е млад, има неколку филмови снимено, реклами, спотови, така што ете за сите што не знаат. Колку академската страна на балетот ја смени можеби твојата перцепција за сцената и воопшто нели генерално за изведбата, вака гледано да речеме академски сега, каде каде ќе го завршиш и твоето студентско поглавје? Па, не разбирам баш во која смисла е поставено прашањето, бидејќи некако јас ги разграничувам, ги двојам двете работи, многу ми се различни. Бидејќи имаш доста интернационални школи во твојата биографија, па претпоставам дека и таа призма, можеби како ја гледаш таа балетска уметност и изведба во случајот и во овие да речеме мејнстрим поп спотови, претпоставам дека е многу поинаква, да направиш некако баланс. Да, поинаква е, иако јас се трудам во моите спотови да има уметничка жичка и тоа што јас сум го изучувала цел живот, некако да го вметнам, бидејќи дисциплината што ја имам научена од балетот, нели цврстината, односот со камера, луѓе, тоа се сакам да вклучам, бидејќи мислам дека е многу важно за еден изведувач да го има тој однос со камера, со луѓе, без разлика дали се работи за снимање или за настап пред публика. Така што, да. Да, треба една комплетна слика. Веќе ми е драго што овие новите генерации на музички артисти поинаку размислуваат можеби, а и тоа се должи на времето во кое што растат, дека треба да се понуди една комплетна слика или комплетен производ за да може нели тој да помине успешно и добро. Ки честитаме на Бојана и на Дупер тоа што го негувате македонскиот јазик пред се, нели сакаме да слушаме македонски јазик и на радио и на телевизија, сакаме да уживаме во таа убава поезија. Чинам дека тука не би правеле никакви нели поинакви компромиси, сакате да бидете достоинствени, не дека нели некој пат нема да отскокнете да се запее некој пат на нели
и други јазици, бидејќи па тоа е на некој начин мост од други заедници и географии во светот. Меѓутоа, млади уметници кои што го негуваат македонскиот јазик преку музика, нема ништо побаво и вредно за заплоус, така што ќе ти честитаме и ќе ги поканеме, претпоставам дека можеби ќе бидеш на еден од концертите на Дупер кој што ни се на крајот од овој месец. Не смеам ништо да откривам, тоа ако ги викнете Дупер, они ќе откријат, ама еве нека ги копка гледачите. Но мислам дека на сметката твоја дел даде дел од одговорот. Да. Да. Бојана, пред да те испратиме, секако ќе се видиме и на концертите на Дупер, ќе се видиме и во некои други прилики тука во студиото да музицираме, да се дружиме, да уживаме. Ќе те прашам дали си утрински човек, дали ти беше проблем вака да те разбудиме рано по сабајле или не е страшно? Не, јас рано станувам, супер ми е. Супер. Одлично, тоа значи дека и ние дадовме на твојот ден добра подлога за добро да стартува и добро да продолжи. А се разбира и ти на нас и на гледачите кои што во овие моменти се на фреквенцијата на утринската на Телма и уживаат со нашите денешни содржини. Ти благодариме многу за ова твое денешно вклучување. Продолжи понатаму да музицираш, да останеш автентична и своја, како што си и досега. Ви благодарам јас многу за поканата и за позитивната енергија и стварно сега денот ќе ми биде многу поубав.